Пет медицински сестри од Берово по 20-тина и повеќе години стаж останаа на улица, откако лекарите што пред 3 години станаа концесионери, сега повторно се вратија во јавното здравство. Но додека за лекарите работа има во ново формираната единица за брза помош, за медицинските сестри место нема. Иако не по наша волја си отидовме 2007 дома, ако они морале да отидат, не моравме и ние. Пред 4 години со едно збогум преку ноќ не предадоа на приватните лекари, преку ноќ не дадоа отказни решенија, а сега преку ноќ не дадоа отказни решенија за дома. Иако станува збор за медицински сестри кои имаат искуство во покривањето на итни случаи, во здравствениот дом во Берово сега не ги примаат ниту како волонтери. Со 31 година стаж мора да чекам технолошки да доплатувам, после технолошки па до пензија технолошки да земам. Отпуштените медицински сестри тврдат дека во здравствениот дом во Берово слободни места има. За своите проблеми веќе го информирале министерот за здравство. Ние кажахме оти едни исти сестри се користат и во патронажа, и во гинекологија, и во брза помош. Директорката на здравствениот дом во Берово, Марија Радинска, вели дека кадар не им е потребен. Не знаеле што да прават и со овој што го имаат. Родилната сала мора да ја затворат, па без ангажман им остануваат и 4 акушерки. Отпуштените медицински сестри од Берово сепак отворено го прашуваат министерот, ке морали тие без своја вина да ја платат цената на реформите во здравството.